Јавното претпријатие Истар со цел да им помогне на граѓаните одлучи долгот за неплатени сметки за вода да може да се плаќа на рати без пресметување на каматата. Во интерес на граѓаните на град Штип и во интерес на економската состојба во која се наоѓаат граѓаните на град Штип, им понудува на сите граѓани на град Штип да можат својот долг да го плаќаат на рати, и тоа од 6, 12 и 18 рати. Сето ова го правиме да излеземе во пресрет на самите граѓани, а и ние како јавно претпријатие да ја зголемиме наплатата и да ги добиеме нашите пари. Ние се откажуваме од каматата, таква е одлуката на управниот одбор, само да ги собереме парите кои што ги должат граѓаните на нас како јавно претпријатие. Со правните лица немаме проблеми, бидејќи веќе ја сведивме наплатата сметка за сметка. Сите оние граѓани кои што нема да дојдат да склучат договор со нас и сите оние правни лица кои што нема да склучат договор со јавното претпријатие Истар, ќе бидеме принудени согласно законот да ги исклучиме од водоводниот систем. Инаку на јавното комунално претпријатие Истар за вода му должат и граѓани, но и правни лица. Во зависност од големината на сметката за вода, така ќе се реализираат и ратите за плаќање. Од граѓаните ненаплатени, нетужени сметки имаме околу 23 милиони денари. Тужени сметки достигнуваат дури и до сума од 75 милиони денари, а од правните лица имаме долг отприлика две месечни неплатени сметки, едно 12 милиони денари. Јавното претпријатие со цел олеснување, значи, на теретот на плаќање на заостанатите сметки на граѓаните, донесе денеска како одлука на управен одбор една поволна мерка со која што сите граѓани што имаат неплатени тужени сметки до 30.000 денари, долгот ќе може да го измерат на шест месечни рати со склучување на договор кај нас без камата. Граѓаните што имаат долг од 30 до 60.000 денари ќе можат да го измерат на 18 рати, а над 60.000 денари на 24 месечни рати. За социјалните случаи, јавното претпријатие Истар одлучи водата да ја наплаќа на 18 месечни рати.